Добар ден и од мене. Благодарам до градоначалникот на поканата да бидеме денеска овде во Кавадарци и заедно со лозарите да го прославиме овој значаен ден за овој крај, за Тиквешијата посебно, Свети Трифон. Она кое што јас можам да го докажам е да им посакам добарот, да им посакам висока откупна цена, цена која што ќе одговара на потребите на лозарите, цена која што ќе овозможи секоја наредна година да го зголемуваме родот, а на тој начин и да ја зголемуваме и подобруваме состојбата на лозарите и нормално перформансите во македонската економија и земјоделие. Наистина денеска е прекрасен ден овде, предходно бевме и во Неготино. Она која што може да се забележи кај жителите во овој дел од Македонија е огромната желба и порака дека потребни се промени. Влада предводена од ВМРО-ДПМН, како што кажа градоначалникот, влада која што ќе додаде вредност и ќе ги подобри условите на лозарите, а со тоа практично, уште еднаш ќе повторам, ќе се подобрат и перформансите во македонската економија. Она која што може да се забележи и во општина Неготино и во општина Кавадарци е трансформацијата која што овде се случува благодарение на градоначалникот овде во општина Кавадарци и во општина Неготино. Големиот број проекти реализирани. Јас му честитам на Митко за сето она кое што го прави овдека во општина Кавадарци. Голема благодарност и до мнозинството во Советот и до администрацијата која што се поддршка на работата на градоначалникот. И убеден сум дека граѓаните тоа ќе го препознаат. А за 84 дена од денеска или за 70 дена од денеска ќе го поддржат кандидатот за председател на Македонија, поддржан ВМРО-ДПМН и имиот председател, но и ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ќе предводи идната влада. И благодарам. Ако имате други прашања, ви ставам на расположение. Господине Мицковски, како го коментирате недостигот од пасоши, со кој на вистина се направи невиден хаос во земјава? Тоа е едното прашање. И второто, во енергетскиот сектор се поактуелно станува увозот на јаглен. Дали државата станува зависна? Што се несува до кризата, која што ја наметна владата на СДСМ и ДУИ, со своите кадри во Министерството за внатрешни работи изминативе години, а тоа е во издавањето на патните исправи или пасошите, како што ја кажавте, ние коментираме повеќе од месец дена назад. И јас лично кажав дека неодговорниот однос, незнаењето, би рекол бахатоста, која што ја имаат раководните кадри на СДСМ и ДУИ во Министерството за внатрешни работи, работењето исклучиво да се прави притисок врз ВМРО-ДПМН, мене лично, луѓето околу мене, а да не се работи за државата и тоа кој што е потребно за граѓаните, доведе да се случи ова што се случува. Многу едноставна работа. Не е во прашање политика. Во прашање физика и математика. Вие во овој момент имате повеќе од милион граѓани кои што треба да извадат нови патни исправи или пасоши. Околу милион и 100.000. Имате две машини кои што работат од 7 до 10 часа на ден. Секоја од нив има капацитет 120 патни исправи. Како сакате, во идеални услови. Во идеални услови да работат. Да нема никаков испад, да нема никаков дефект. Да има на време обезбедени образци. Вази се потребни повеќе од 2 години за да биде потребата задоволена. Вистинското прашање е зошто ова се случи и кој е тој виновникот кој што ги доведе граѓаните во оваа подредена положба, а и Македонија во подредена положба. Видовте, благодарение на времената акција на министерот за внатрешни работи, техничкиот Панче Тошковски, во парламентот пратениците на ВМРО-ДПМН поднесоа измени во законот за возачките дозволи и, хвала му на Бога, се донесе тој закон во експресна процедура и барем возачите во Македонија нема да плаќаат казни затоа што некој ги остави на цедил, затоа што на време не обезбеди да тие можат да ги заменат возачките дозволи. Уште еднашка голема благодарност и до техничкиот министер Панче Тошковски, но и до пратениците на ВМРО-ДПМН и останатите во македонскиот парламент која што ја поддржаа иницијативата на пратеничката група на ВМРО-ДПМН и се донесе оваа измена со која што практично се проложи рокот на важење на возачките дозволи. Истовремено апелирам до пратениците, без разлика од која политичка партија доаѓа, да ја поддржат иницијативата
на партнерничката група на ВМРО ДПМНЕ и истото тоа да го направат и за личните карти и за пасошите. Еве, беше Тала Джафери во Брисел, помина, се гоштеваше, газеше црвените писи таму и се врати назад, нема резултат од сето тоа. Тоа може да се случи само во македонскиот парламент. Ги повикувам пратениците да стават крај на голготата на македонските граѓани, да не бидеме затвореници и притвореници поради лошите политики, недржавните политики, а националните политики на владата на СДСМ и ДУИ, и да не бидеме притвореници во овие 26.000 квадратни километри. Има единствен начин да се стави крај на тоа, а тоа е да се подржи законот со кој што ќе се продолжи важноста на личните документи, личните карти и пасошите. Што се несува до второто прашање, се спрема епски криминал на бегање. Повеќе од 140 милиони евра тендери се подготвуваат во рек Битола. Околу 6 милиарди денари за увоз на јаглен и околу 3 милиарди денари со вклучен ДДВ за ископ на јаглен и јеловина во рек Битола. Однапред ќе ви кажам дека тие две јавни набавки ќе ги добијат фирми кои што ги знаете и кои што се умилени фирми на неколкумина од власт, предводени од ДУИ и СДСМ. Ќе повторам, сега на бегање, ќе распишат тендер за набавка и увоз на јаглен од 6 милиарди денари, што е еднакво на 100 милиони евра, и ќе го доделат тендерот за ископ на јаглен и јеловина на умилената фирма, на еден конзул, не на источна земја, пошто се нели овие европски фронт, ама не им смета кога ќе доделуваат вакви јавни набавки, на конзули кои што се на источни земји, кои што имаат санкции од Европската Унија, во вредност од повеќе од 40 милиони евра, или близу со ДДВ околу 50 милиони евра. Апелирам до луѓето кои што се во Елен, до генералниот директор и до вработените и во рудникот и во термоелектраната, лично за неколку месеци од денеска ќе се занимавам со овие две јавни набавки. И јас им ветувам дека секој оној кој што ќе стави подпис на оваа јавна набавка ќе биде изведен пред лицето на правдата и ќе одговара за тоа што го пљачка народот, за да ги полни џебовите на малкумина кои што се спремаат да бегаат после 8 мај. Лично ќе се занимавам, а верувајте, имам големо искуство и знаење посебно во делот на енергетиката. И точно знам што правите и што се подготвувате да направите. Нема да дозволам овој сиромашен народ дополнително да биде пљачкан од овие политички криминалци кои што се заменувани. Апелирам и ги предупредувам раководните лица на АДСМ поранешно Елен и раководните лица на РЕК Битола и сите оние кои што ќе стават подпис на овие јавни набавки, дека ќе одговараат за соучество. Да не дозволите малкумина кои што ги полнат торбите со милиони народни пари и се подготвуваат за бегање после 8 мај, да ве стават вас и вашите семејства во проблем. Ова не е закана, ова е предупредување. И за ова лично ќе се занимавам, ако се случи. И благодарам. Победа на коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ со повеќе од 61 пратеник и очекувам иниот председател да биде кандидатот кој што ќе го поддржи ВМРО ДПМНЕ и коалицијата.